Признавам пред Бога и пред себе си дека мојата душа е обременета со тежок товар. Кога ја видов Есмералда, почувствував страст каква што не сум познавал порано. Мојата вера, мојот завет, сите мои заложби пред Бог се најдоа во сенка на таа силна и неискажлива жед за нејзината љубов. Гревот влезе во мене, го опколи моето срце и го затвори во темнина. И во таа темнина сторив дела кои не можат да се простат. Го злоупотребив моето влијание, ја искористив мојата моќ за да ја убијам нејзината надеж и да ја уништам нејзината животна радост. Се претворив во чудовиште, во човек од сенка, во оној што не познава милост. Но во секој момент на мојата суровост, јас бев свесен за моето пагубно паѓање, свесен дека го изневерувам Бога и Неговата милост. Моето срце е раздирано од кајање и болка. Сега стојам пред Бог, свесен дека никогаш нема да можам да ја добијам Неговата прошка и дека мојата душа ќе биде проколната засекогаш.